Лидерот на третата фудбалска лига Група Исток, тимот на Китго Пехчево, сериозно се подготвува за натпреварите во пролетниот дел. Раководството на клубот на чело со спонзорот Кирил Гогов во спортскиот комплекс Истато во Дојран им обезбеди идеални услови за престој и за непречен тренинг. Покрај секојдневните обврски за разработување на тактичките замисли и идеи на тренерот Трајче Сенев, времето во Дојран се користи и за уигрување на екипата преку одигрување на повеќе контролни средби. На првата контролка играчите на Китго го прегазија тимот на Струмичка Беласица, победувајќи го второлигашкиот лидер со резултат 3:1. Стрелец на два гола беше бомбардерот Бобан Марич, кој пред една сезона настапуваше и беше голгетер на Беласица, а еден гол постигна Владимир Дујовски. Веќе утре среда, тимот на Китго ќе има нова контролка против уште еден второлигаш, со тимот на Кожух од Гевгелија. Циклусот на пријателски средби за тимот на Китго во Дојран ќе заврши во сабота, 10 февруари, кога за противник ја има екипата на Евромилк од Скопје.